Стратешко партнерство и формирање на Европска економска зона наместо членство за Западен Балкан. Ова според Европската иницијатива за стабилност е идејата за која во Брисел се размислува како на компромис за да се надминат разликите во Унијата по блокадата на Макрон за Македонија и Албанија. Учество на заедничкиот европски пазар веќе користат Исланд и Норвешка. Членството во оваа група според Европската иницијатива за стабилност не значи и идно членство во Унијата. Европската Унија треба да им понуди на сите 6 држави на Западен Балкан можност за пристапување во единствениот пазар, како Норвешка и Исланд. Тоа значи дека треба радикално да се реформира методологијата за проценка на напредокот. Овој однос не гарантира идно пристапување кон Унијата во денешно време и ништо не може да го гарантира тоа, но ги прави сите идни дебати за членство кредибилни, кога ќе дојде време за тоа. Оттаму додаваат дека ваквата економска зона ги опфаќа сите клучни области важни за потенцијални инвеститори. Слободен проток на луѓе, добра и идеи, а со тоа би се испратила порака до граѓаните во земјите од регионот, дека границите и изолацијата можат да се надминат. Предлогот според нив би се комбинирал и со финансиски награди за државите кои напредуваат во сите сектори. Земите што ги кршат основните човекови права или им се закануваат на нивните соседи може да бидат исклучени или суспендирани, што треба да одговори на барањето за реверзибилноста која го постави Макрон. Овој процес треба да се стави на маса на самитот во Загреб во мај 2020, на кој ќе бидат 6 земји од Западен Балкан. Премиерот Заев пак вели дека за да има таква понуда, таа треба да е формализирана од Европската Унија во делот од понудата за земјава. Изрази надеж дека дебатата за новата методологија за членство ќе биде набрзо утврдена во Европската комисија. За да има таква работа, тоа треба да биде и формализирано во делот на понудата, не постои таква работа. Значи, јас се надевам дека дебатата за новата методологија за предпристапните преговори за поглавијата ќе биде утврдена заедно со соодветните комисаријати во Европската комисија, посебно комисарот и комисаријатот за проширување со Европската Унија. Во текстот од Европската иницијатива за стабилност се додава и дека недоделувањето на датумот за Македонија е неправедно кон земјава, но тоа според нив може да биде шанса за нешто поверодостојно, пофер и трансформативно.